да присуствувам на оваа манифестација во чест на вашиот сограѓанин, познатиот, најплодниот македонски писател, познат европски писател, Видое Подгорец. Дозволете ми од мое лично име и од името на колегите од Факултетот за образовни науки да им искажам благодарност на организаторите на оваа средба под јаворите и онака како што истакна мојата колешка, да им посакам уште многу вакви манифестации секоја година, помасовни, побројни, со бројни и разновидни активности. Видое Подгорец, познатиот македонски, европски писател, како што спомена претходните говорници, и самиот бил учител. Еден од првите повоени македонски учители, кој што своето образование го започнал на учителската школа во Штип. Професија, се определил за професија која со задоволство ја исполнувал. Токму од тие причини и своето излагање ќе го започнам со една позната мисла на Майкл Фулан, кој вели: високо квалификуваниот учител е секогаш подготвен да учи, да се соочува со динамичната комплексност, што е и клучот за создавање на граѓани кои може да управуваат со нивните животи, секогаш подготвен да се поврзе со другите околу него, во постојано менување на светот. Ние нема да имаме општество без професијата учител, професија која подразбира учители кои почуваат и кои учат. Навистина, овде сте, предпоставувам, наставни, учители, ке речам воспитувачи и наставници, меѓутоа за сите нас ќе го употребам зборот учители, кои поучуваат и кои учат. Навистина, учителската професија е една од најубавите, најблагородните професии, меѓутоа истовремено ќе се согласите, верувам со мене, дека тоа е професија која бара огромно влагање, огромна посветеност и огромни одрекувања. Посветеност на најмилото, на иднината на нашето општество, а одрекување од собствените, би рекла некојогаш убави нешта, одрекување од слободното време, меѓутоа се во интерес на идните наши генерации кои ќе го градат ова општество. За да се биде учител, се разбира дека треба да се поседуваат огромен број на компетенции. Меѓутоа, она кое што е најзначајното е да се поседува општо образование, понатаму соодветна општа култура, која што онака гледано ќе се согласите дека многу малку имаме некои помакнување во таа општа култура која што ја поседуваме воопшто како граѓани на општество. Понатаму солидни знаења од наставниот предмет, наставните предмети за кои што поучува, општи и специфични компетенции кои што ги стекнува во текот на иницијалното образование, во текот на постдипломските студии, понатаму како резултат на учество на одредени семинари, конференции, советувања меѓу кои и ова денес, и најразлични други форми преку кои што се надоградува, односно придонесува за сопствениот професионален развој. Овде ќе ги споменам посебно и методолошките компетенции, затоа што на современиот наставник, за да биде успешен наставник, му е потребно истражување, креирање, творење, а сето тоа ќе може да го направи ако ги користи овие методолошки компетенции. Она кое што значи да се биде се извинувам. Наставникот, за да може да предава во основно училиште, односно да поучува во основните училишта, односно да работи во детските установи, се разбира дека треба да има солидни знаења од наставниот предмет, односно од струката. Треба да владее, се разбира, да поседува знаења од различни наставни предмети. Понатаму треба да владее со одредени методи, стратегии, техники на поучување и техники на учење, меѓутоа и да знае да користи разновидни ресурси на знаење. Токму за ресурсите на учење, ресурсите на знаење, говореше и мојата колешка, која спомена дека како важен ресурс се исписанијата за деца и млади. Во основните училишта, во средните училишта и во високото образование, ако ги запрашаме младите генерации, ќе воочите дека најтежок од предметите покрај
Име предметот природни науки, меѓутоа сепак како најтежок, како еден од ладните предмети е предметот математика. И ќе слушнете неразлични размислувања дека тоа е баук, дека е многу тешко, дека поседуваме страф од него, дека не може да се научи. Меѓутоа верувам дека вие како наставници кои што поседувате солидни знања од предметот математика, од научната дисциплина математика, си го поставувате прашањето како ученикот да се мотивира, како да се потикне редозналоста, љубопитноста, како да се потикне интересот, како да се иницира онај сознаен конфликт кај самиот ученик, за да може да ја засака математиката, да стекне знаење за неа. Односно, ќе си го постави прашањето како ние како учители, со што можеме да придонесеме да го надминеме овој негативен став, да го надминеме тој страв од математиката. Предметот на математиката, ќе истакне Паскал, е толку сериозен дека да не треба да се пропушти ниту една прилика тој да се направи забавен. А како ќе го направиме забавен, интересен, како ќе придонесеме да го засакаат младите генерации, користејќи различни наставни медиуми. Овде сме како еден од организаторите на оваа манифестација е издавачката куќа Просветно дело, која ни нуди мощни, интересни списанија за деца и млади, Росица, Другарче, Наш свет и Развигор. Клучно е прашањето во тој случај, како овие интересни, забавни, наставни медиуми да ги искористиме како помагала и дали можеме да ги искористиме како помагала, како додаток плюс, за да воспитно-образовната работа во ова подрачје математика, односно настава по математика, ни биде што позабавна, ни биде што поинтересна за децата, односно за учениците. Се разбира, верувам дека повеќето од вас имате контакт со овие списанија, ги користите во воспитно-образовната работа, односно во наставата, и верувам дека одговорот на сите би бил да. Сега, за да можеме да видиме како можеме да ги искористиме овие списанија за деца и млади, односно да ги искористиме содржините кои што ни ги нудат овие списанија, најнапред треба да се подсетиме на тоа како развиваме поими, односно како се формираат поимите, како тече еден процес на формирање на поимот. Верувам дека сите ја знаеме општата постапка на развој на поимот, првин перцепција, понатаму мисловна представа и на крајот формирање, односно развивање на поимот и користење на некоја символичка ознака за поимот. Развојот на поимот според имаме различни автори. Овде ви наведов на слайдот, ќе видите една онака ознака ИГСЗ од страна на Либек, кој вели дека битно не е искуството, кој го добиваме од физичките предмети, понатаму говорниот јазик со кој што го опишуваме тоа искуство, сликите, нашите ментални представи со кои го прикажуваме тоа искуство и писмените знаци кои го генерализираат тоа искуство. Преточено на полето на математиката, кога станува збор за развојот на математичките поими, Дејч ќе истакне дека последната етапа представува именување и символичко запишување на поимот, ознака, односно математички израз или код, односно некој нов математички поим кој што за децата е непознат. Што се можеме да искористиме од списанијата за деца и што за деца и младинци, што всушност ни нудат тие? Ни нудат можност да го побудиме интересот, љубопитноста и мотивираноста за откривање и усвојување на математичките поими. Содржините кои што ни ги нудат преку својата тематско-мотивацијска структура овозможуваат визуализација на математичките поими. Имено, сведоци сте на тоа, дека и на час, меѓутоа првиот контакт, верувам дека децата со списанијата Росица, Росица плюс, Развигор, Другарче, го имаат во вашите домови, сите ние сме родители и најчесто им читаме на децата. Располагаат со богата илустрација, забележуваме дека низ нив се провејуваат одредени математички ознаки, одредени математички символи, кои што го привлекуваат детското внимание. Сето тоа има возможува да воочат, да развијат, да формираат математички поими во еден реален животен контекст. Затоа што учењето се одвива во една природна, спонтана, ненаметлива средина, која пак ќе ни овозможи стекнување на јасни ментални представи. Читајќи им на децата, дали во домот, дали во училиштето, им овозможуваме
Иако некогаш не ги разбираат значењата на математичките поими, сепак брзо да ги усвојат називите на апстрактните математички поими. Ке кажат некој од вас: моето дете ги знае математичките поими, знае да брои 1, 2, 3, 4, уште од мал, знае кој број како се вика. Меѓутоа, ако го прашате за значењето на тој збор, за тоа што тој означува, каква количинска определба означува, не верувам дека ќе се случи. Меѓутоа, тоа можеме да го постигнеме понатаму во рано училишната, односно во основна школската возраст, се разбира користејќи ги списанијата за деца. Списанијата за деца ни нудат можност да добиеме две нивоа на сознавање. Први, ни нудат можност да ги запознаеме особините на предметите и појавите кои што се наоѓаат во нашето опкружување, да ги запознаеме различните односи и релации кои што постојат помеѓу различните предмети, односно да ги осознаеме нивните квантитативни обележја. Па во рамките на одредена страница од списанието, без разлика на кое списание ќе се работи, да изброиме, да видиме кој е помало, поголемо, во каква идалации се наоѓаат, односно да ги констатираме нивните квантитативни обележја. Другото ниво на знаење се разбира е символиката, односно користењето на говорниот исказ, кој што е искажен со конкретен математички јазик. Развојот на говорот всушност ни овозможува подобро сваќање и разбирање и на математичките поими. Списанијата за деца ја нудат можност за преточување на надворешниот говор по формирањето на представите, интернализација на самиот говор, односно преточување во така наречен внатрешен говор, кој што пак ќе представува основа за јазично искажување, односно користење на математичка терминологија. По списанијата за деца се поместени различни текстови. Имаме и проза, имаме и поезија. Поезијата ги носи сите ознаки кои што ги има детството. Носи ознаки на игра, на убавина, на слобода, на животна радост. Често пати во одредени списанија за деца, сепак и ги во поранешните изданија, па и во сегашните, ќе забележиме одредени прозни текстови, како бројалки, вразозборки, гатанки и слично, кои што не само што придонесуваат за вежбање на говорот, меѓутоа истовремено и нудат можност кај детето да се развијат одредени математички поими. Кои математички поими би можеле да се развијат? Да ја усвојат бројната низа, правилниот редослед на броевите, така ли? Да и го сватат броењето нанапред и броењето наназад како основа за формирање на поимот за број. Она која што заслужува посебно внимание во изданијата на просветно дело и во Росица и во Другарче е постоењето на математичките приказни. Чековорејќи во светот на приказните, пронајдете го волшебниот свет на математиката. Нивното внесување во воспитно-образовната, односно во наставната работа, придонесува за нејзино иновирање, овозможуваат да наставниот процес ни биде навистина интересен, навистина динамичен, ја интензивираат, ја потикнуваат интелектуалната љубопитност, ги активираат логичко-мисловните операции кај човекот, за да може да ги усвои, понатаму стимулираат и им овозможуваат на учениците самостојно да размислуваат, да проценуваат, да споредуваат, да заклучуваат, овозможуваат да се вршат процеси на споредување, на класификација, серијација, инклузија на класи и слично, меѓутоа истовремено и влијаат на формирањето и развојот на работните, интелектуалните, културните, моралните, естетските и еколошките навики. За да можеме да ги користиме во наставата, математичките приказни се разбира дека треба да бидат добро дидактичко-методички осмислени, напишани на разбирлив математички јазик. Имаат посебна дидактичко-методичка вредност, информираат, овозможуваат осознавање, насочуваат кон активност, односно кон само едукација, посебно значајна и она која што ние нагласуваат конструктивистичките и когнитивистичките теории, и овозможуваат стекнување на етички и на естетски вредности.
Имаме различни математички приказни по вид, долги математички приказни кои што произлегуваат од реалниот живот, меѓутоа приказни во кои што имаме проткајана и одредена фантазија, а веруваме дека сите сакаме да живееме во фантастичниот свет. Меѓутоа, овие долги математички приказни вклучуваат и конкретни математички прашања. Одговорите за нив се внатре во самата приказна или ги поттикнуваме самите ученици самостојно да дојдат до одговор на овие приказни. Овде би ги вклучиле и детските приказни врз основа на слики. Знаеме дека најдобро можат да работат по слики, редоследно и во нив да вклучиме конкретни математички поими, приказни низ тестови и приказни врз основа на математичка содржина со вклучени одредени текстуални задачи. Можеме и содржините кои што ќе ги најдеме во списанијата за деца да ни бидат потик, самостојно ако, например, читаме, Приска колешката прочита некоја песна која што се однесуваше на тагата, на љубовта, така на радоста, на капката, на солзата и слично. Сето тоа можеме да го искористиме и да создадеме своевидна математичка приказна која што ќе ја искористиме понатаму за развивање и формирање на одредени математички концепти, односно ќе ги потикнеме децата самостојно да истражуваат и да творат креативни математички приказни. Во списанијата за деца, покрај тоа што се дадени овие и низ прозните и низ прозата и низ поезијата, имаме и дел кој што се нарекува забавна математика. Верувам дека овие делови од детските списанија ги користите при реализацијата на одредени активности. Се разбира, сообразени со целта која што ја имате. Никогаш не дозволувајте истите да ви бидат цел, туку напротив, средство за постигнување на целта. Кога можеме да ги примениме? Она која што го напомена професорката, и како можеме да ги примениме сите овие сознанија, а за да развиваме, односно да формираме математички поими? Одговорот е секогаш. Кога за тоа ќе бидеме подготвени, организирани, можеме да ги искористиме и во воведните, во главниот дел на часот, условно кажано, односно во завршниот дел. Имплементацијата нивна секогаш треба да ни биде во согласност со поставените цели и очекуваните исходи. Примената на истите е условена и од тоа какви методски пристапи, односно какви стратегии ги користиме. Верувам дека списанијата за деца ќе ни бидат корисна алатка за развој и формирање на математички поими. И на крајот би завршила. Да им овозможиме на децата и учениците, ние како наставници, како родители, што е можно поголема достапност до овие печатени медиуми, кои ќе не водат постапно во светот на математиката и ќе водат кон таква математика без солзи, односно ќе не ја направат математиката еден забавен, интересен предмет кој навистина ќе сакаме ќе го засакаме и ќе сакаме со задоволство да го слушаме и да се поучуваме и учиме за него во основното образование. Ви благодарам.